Денеска во чест на нашиот патрон Страшо Пинџур ги славиме успесите на нашето училиште. Како на планот на духовното развивање и воспитување на нашите ученици, така и успесите кои што ги постигнуваме со континуираното подобрување на условите за живеење и работење во нашето училиште. Во таа смисла сакам посебно да ги истакнам заслугите на градоначалникот и неговата администрација во локалната самоуправа на општина Прилеп, заради обезбедувањето на значајни поддршки на сите полиња и на сите успеси од нашето училиште. Тука сме присутни да одбележиме патронот на училиштето Страшо Пинџур. Ова училиште навистина доживеа една голема ренесанса заедно со подрачните училишта, значи не само во Мало Коњари, туку комплетна реконструкција имаме направено и во Големо Коњари подрачното и во Кадино село. Продолжуваме и понатаму да реализираме проекти во интерес на подобрување на квалитетот на образованието на нашите деца на целата територија на општина Прилеп, а конкретно за ова училиште ќе имаме нов систем на парно греење, со што во многу ќе се подобри квалитетот на образованието и наставата, а исто така во Мало Коњари, а во Големо Коњари пак планираме комплетна промена на кровната конструкција. Кадино село е комплетно реновирано, исто ќе се применат и некои зафати таму во текот на оваа година. Континуирано се работи, континуирано се вложува, како што кажав, се со цел подобрување на квалитетот на образование. Нека е за многу години и очекуваме и понатаму да се нижат многу успеси во училиште како и во минатото. Оваа година се навршуваат 102 години од раѓањето на Страшо Пинџур. Уште во ранните детски години Страшо се разликувал од своите врсници. Подрачна единица Прилеп и советникот кој што Многу инвестиции, многу проекти имаме направено. Да како изгледаа овие училишта? Македонија. Таа е најубавата земја на светот. Земја со најубавите езера, најбрзите и најбистрите реки. За Македонија. Но тиран клетво уби, Македонија еден син загуби. Таа година клета, 1943. Училиштето наше, неговото име го носи. Сите овде сме собрани.